Детскиот сон да изгледа како од бајките, да го пронедеш вистинскиот партнер, искрена и вистинска љубов која вечно ќе трае, се додека смртта не ве раздели. Овие мисли, испишани на секоја страна од еден љубовен роман, балада или ќе одзвони ехо кога ќе застанете пред олтар, саканата личност, вашата друга половина, вашата сродна душа сега стои до вас, пред вас и го изговара судбоносното да. Да за живот во љубов, разбирање и толеранција, мир и душевен спокој. Нешто што ве тера на место да, те изговорите благодарам што таа личност ве прифаќа онакви какви што сте. Токму овој сон некому му премина во реалност. Оваа година, пејачот Филип Божиновски донесе сериозна одлука за својот љубовен статус. Кој беше првиот кој што се израдува на многу нова вест? Сестра ми, морам да кажам. 12 годишна врска. Љубов заколната на заеднички живот и веста која бргу се прошири по социјалните мрежи ги воодушеви сите. Значи одма тука сите ни честита, ја побара во еден прегубав ресторан, имаше аплауз и такви работи. Тоа беше дента на ете дена за љубените, така? Да, 14 февруари, да, некако се поклопи и тој датум, не дека значи стрикно го барав тој датум, него ете така се поклопија работите и испадна како што испадна во. Зошто токму на тој ден да не биде некој друг? На 7 март, значи за месец дена од февруари правевме еве официјално 12 години со Сања. 12. И не е малку. И си реков да не биде на 7 март, да не биде очигледно, пошто веќе сите знаеа дека треба да дое тој ден кога ќе побарам. Значи решив да биде еден месец поназад. Некако 14 беше убав датум. Дали ти ќе пееш на твојата свадба? Па, морам да кажам дека јас ќе ја пеам првата песна, пошто имаме со Сања една омилена песна. Воедно и на таа песна ја побарав за жена. Така сам човек, но час и довек због тебе. Тие битни работи што се како ресторан, фотостудио, музика и такви работи се договорени веќе, но за свадбата кој не правил не знаел, така да има уште мал милион мали ситни детали кои што треба да се решат. Морам да кажам дека со Орава сум доста снаодлив, спретен, така да ги знам. Сега ке владеш некој ептен што ги играат во културно-уметничките друштва, тие не ги знам, но овие наши вешто се за свадба, да ги знам. Добро, верувам дека замислуваше веќе Сања во таа голема убава бела венчаница. Так. Како таа изгледа во твојата слика, во твој очи? Јас тука, значи, решив дека нема да ја се мешам во изборот, како што и она мене да не ми се меша во изборот на оддело и мојата замисла, така да што и да одбере она, каква боја, каков... не знам каков материјал, тоа останува на неизе, така да што и да одбере, сигурен сум дека ќе биде убаво. Што се случува со тебе? Дали ти нешто одбра? Ја не сум одбрал уште, сум влегол во неколку продавници, имам пробано неколку дела, сум пробал црно, сум пробал маслинесто, сум пробал лилјаково, но сакам нешто да е поразлично од другите. Значаен момент кој ќе се памети и прераскажува и кој за истиот треба внимателно да одбереш што ќе носиш. Кој е твојот избор? Дали сакаш по класично или нешто по разиграни бои? Сакам класично, од типот на смокинг, токсидо што се вика тие. Такво нешто имам во глава дека сакам да носам. Кои беа зборовите кои што ти ги кажа татко и на Сања кога ја побара раката? Да сме срекни, вечно заљубени и да, тоа го кажа, и многу дечиња. Не сум навлегол во обичаите, така да не знам што значи тоа ако ти заврне или ако не ти заврне. Битно ќе ги има тие стандард обичаи што се од кај мене, па одење по невеста, ќе го има и делот каде што, нели, јас доаѓам да ја земам од дома, па ќе ја бутнеме вратата и некои такви работи. Да, тоа ќе го има. Вежбаше ли за тој момент? Не сум, треба уште малце да се ојачам, има време. Клучот за вистинска љубов. Ако мислиш дека личноста до тебе вреди многу, мислам дека за неја треба да се бориш и да гинеш и да
ја разбираш и да ја сакаш и да ја почитуваш. Свадбата на заљубените голапчиња е закажана за 30 септември оваа година. Динот кој ќе се врежи во нивните срца и ќе цутат за сите околу нас. Нека живее љубовта!